Еднократна парична помош и годинава ќе добијат новозапишаните првоодделенчиња, ученици кои ќе започнат прва година средно образование, студентите запишани на државните универзитети, како и семејствата со новороденчиња во општина Карбинци. За учениците и студентите поддршката изнесува по 5000 денари, додека за новороденче се предвидени 10.000 денари. Градоначалникот Виктор Паунов рече дека со овие мерки се продолжува поддршката кон граѓаните, особено во период кога започнуваат трошоците поврзани со новата учебна година. Се работи за финансиска еднократна помош или поддршка за првоодделенчињата кои што се новозапишани во општина Карбинци во висина од 5000 денари, понатаму за средношколците во прва година средно училиште исто така 5000 денари еднократна поддршка и за студентите кои што се во прва година на државен универзитет од државата, исто така еднократна поддршка од 5000 денари. Имено овие средства ги зголемивме од минатата година, претходно беа во висина од 3000 денари, а веќе планираме и од следниот буџет оваа мерка да достигне до зголемување до 8000 денари по ученик. И една исто така важна мерка е за родителите кои што добиваат принова или новороденче, имаат можност од општина Карбинци да добијат 10.000 денари како еднократна, еве, поддршка и за оваа категорија на луѓе. Ова го говорам во пресрет на месец септември, кој што ќе започне учебната година, ќе започнат и оние трошоци на домашниот буџет за секое едно семејство и затоа се важни овие мерки кои што општината веќе во низа од неколку години ги успешно спроведува кон граѓаните. Помошта за учениците и семејствата. Од септември во Карбинци ќе стартува и новата мерка за субвенции на пелети за огрев. Од општината најавуваа дека со ова ќе им се помогне на граѓаните полесно да ги покријат трошоците за греење во претстојната сезона. Следат веќе од месец септември нови мерки и субвенции по основ на пелети за огрев на домаќинствата и оваа мерка ќе започне со имплементација од месец септември и ќе се реализира до крајот на оваа буџетска година, со што очекувам, еве, низ овие неколку важни субвенции или мерки општината да врати директно кон граѓаните една значително висина на финансиски средства. Директно е тоа враќање на парите кон граѓаните или поддршка на некој начин кон семејствата кои што имаат ученици во овие возрасти и на некој начин, еве, оваа поддршка е важна токму во овој дел од годината кој што граѓаните имаат зголемена потрошувачка на домашниот буџет. Инаку, очекувањата се дека овие мерки ќе им помогнат на дел од семејствата полесно да се справат со трошоците од септември.